покрај тоа што кога го кренавме кампот кој беше поставен пред вашата врата, порачавме дека го имате целото лето да си ги увидете и поправите големите грешки. Гледаме дека се е исто, но ние не сме исти, господине министре. Се променивме. Сега сме посилни и поодлучни од кога било. И нема да ме запрете со абсурдната идеја за нов концепт на екстерно. Тоа ќе го направите кога ќе ги запрете вашите ѓубре реформи од спроведување. Знаете, честопати ги слушаме оние коментари каде ние сме само дечишта на кои не им се учи и бараат изговори да не одат на училиште. Но со жалење дека ќе ги разочараме креаторите на ваквите абсурдности, ние сме овде, сега, под вашиот прозорец за тоа што сакаме нашите училишта да ни пружат трајно и квалитетно знаење, кое ќе трае. Но благодарение на вашите експерименти, тоа право ни е скратено. Уште помалку сме оние кои бараат изговори, за разлика од вас, господа, кои сега седите во удобните фотели и цинично се смешкате и се мислите, овој пат кој ли не пратил нас? И дали да не испратите да преговараме за името? Лоши шеги, господа, многу лоши шеги. Сите овие прекрасни, млади, ентузијастични, силни луѓе тука стојат со кренати глави. Не за тоа што гледаат кон вашите прозорци и ве чекаат да се појавите. Да не се лажеме, туку за тоа што сме горди. Секој еден од нас е горд за тоа што го кренал својот глас против вашите измислици. Зборувајте, слободно зборувајте за тоа како ние сме останале лани неписмени, во седум наводници неписмени. Зборувајте како не сме научиле ништо од материјалот кој ни бил предаден, посебно за второто полугодие. Зборувајте сите кои го мислите тоа, викајте, правете кампањи, оцрнувајте не. Но потоа, сетете се на нашиот труд да допреме до господава горе. Сетете се колку пати измарширавме до ова место каде се наоѓаме и сега. Вратете си го филмот. Нека ви текне на сите студени ноки поминати во шатори под отворено небо. Тука во паркот спроти нас. Паркот кој сега немо зборува за тоа колку всушност научивме и ништо се поминавме. Задлабочете се во суштината на нашата борба. Не мислете само на школската материја која ја пропуштивме. Не бидете плиткоумни. Научивме што е солидарност, што е борба за своето. Научивме како еден на друг да си подадеме рака и во добро и во зло, и во студ и во горештини. Благодарност за сите лекции по тоа како да се штитиме меѓу себе. Како да го делиме она малку што го имаме? Како да си читаме од погледите, а не од усните? Фала ви што од нас направивте борбени луѓе, што не свестивте дека светото станува на нас, младите. Сватихме дека ако ние, со сета наша младешка енергија, молчиме, никој нема да прозбори место нас. Сето ова нас ни вреди многу повеќе од лекциите испечатени во вашите бесплатни и патен парталави учебници. Повеќе се подготвивме за животот кој не чека. Ни сполните училишни холови и паркче во кое сега носталгично не гледа, како да го разбудија од летен сон добро познати од свиреш, и кое го претворивте во нашиот втор дом. Вие сте горе. Многу повеќе од она што го научивме и ќе го научиме од бесцелното екстерно тестирање, од вашите математички и електронски глупавштини и од извитоперената училишна програма, господине министре.
наша вина. Продолживме да чекориме по него и бесстрашно да одиме ни стрњето, како да се што туку расцветани рози. Не ни беше грижа, не ни е ни сега. А знаете зошто? Затоа што провлекувајки се со тешкоти, а ни стрњето и пречките во главата си ја имавме зацртано сликата која не води ни стој пат и која не доведе до овде каде што стоиме сите заедно. Тоа е сликата на нашето образование, недопрена од необразованите. Тоа е сликата која сите гордо ќе ја изложуваме пред очите на светот и ќе зборуваме како ние сме ученици на Македонија, мала земја која пружа големи знаења. Тука ќе запрам, бидејќи отидовме предалеку со нашата имагинација. Да, за жал, ова се што предмалку го кажав е само обична фантазија. И тука дојдовме да го промениме овој факт. Тука сме сите ние, но каде сте вие, Господа? Се вративме на улиците... Се вративме на улиците затоа што вие не сакате да се вратите на преговарачката маса. Од вас зависи дали повторно ќе ги испразниме училишните клупи и дали ќе му се вратиме на паркот од спротива. И дали повторно над вашите имиња ќе биде испишан срамот кој го носи индиферентноста на сите овие свирежи и татнежи. Може би слушате само куп свирчиња и сирени кои пискаат во исто време. Но ако се задълбочите поубаво, во ушите ќе ви одзвони една желба. Желба за стопирање на лошите реформи во образование.